Разбира, да, продолжуваме и од промото. Ете, имавте можност да слушнете со нашиот следен гостин. Искра е подготвена да разговара со Јане Марков, председател на Пчеларската федерација на Македонија. Добро утро и добре ни дојдовте. И да, зошто пчелите се важни за природата и како да го спречиме нивното уништување, тоа ќе биде вашата тема, но само едно кратко прашање од кога ги сакаме пчелите и пчеларството. Добро утро. Пчелите се толку важни што е и одреден ден за нивна прославување, односно да се овековечи колку е важноста за човекот и за останокот на самата природа. Да, добро јутро. Токму денес е светскиот ден на пчелите. Јас ќе започнам со една реченица која што некако во последно време постојано ја слушаме, а тоа е дека без пчелите нема живот. Дали е тоа точно? Па делимично да, затоа што кажуваат 4 години, ако нема пчели, ќе ги снема билките што се опрашуваат со полен, односно преку пчелите. Е сега, дали ќе се појават некои други инсекти што ќе ги заменат, меѓутоа како пчелата не може да биде, затоа што самите пчели живеат социјален живот, точно си знаат правила, кој кога работи, што собира, така натаму, значи и многу се подредени во тој дел. Така да пчелите се специализирани за опрашување, и тоа ти е намерно не го прават, туку се собирајќи го поленот. Сите знаеме дека секоја една единка што постои на планетава има своја важна улога, значено место во тој животен циклус, за кој што нели толку сме учеле во животов, но дали пчелата има некое посебно место, посебно значење по значајно од останатите, да речем. Секој си има свој дел во алката на самиот синџер. Можам само да спомнам дека пчелите обстојуваат во овој свет скоро 284 милиони години. За разлика, едни од најстарите суштества. Па не така? Најстарите, зависи во тој како доаѓа, кој како се развива. Колко човекот 284 милиони години, да, а човекот најстариот е пронајден 4 милиони години. Така да во таа споредба како тако тоа е далеко разлика, далеко пред нас. Значи во самото развивање биолошкиот циклус кога нешто се појавува некој нов организам е специфичен, зависи кој се, како диносаурусите што имале свој период, па после изумреле, се си има. Значи овие ние спаѓаме во цицачи како такви и сме во денешниот ден. Значи можеме да обстојуваме и по поладни ситуации. За разлика од диносаурусите, тие не можеле да живеат затоа што не можеле да се греат ако настанува леден период, односно зимски период. Да, пчелите имаат свој начин на грење, за кој што ќе ни објасните. Потоа мене ме интересира само што, бидејќи многу често нели ја повторуваме таа реченица, без пчелите нема живот, без пчелите нема живот, дали тоа значи дека може би сме свесни дека тие се веќе во опасност? Генерално да, им прети опасност, особено од инсектицидите што се прскаат. Секогаш ќе ги споменам во овој дел овоштарите. Значи тие, гледајќи само кај цветовите, да нема црвчиња во производите, да бидат квалитетни, не сакајќи ги убиваат самите пчели, затоа што тие кога собираат полен, страдаат. А споредба, пчеларот и овоштарот. Овоштарот добива од пчелите 70% повеќе, значи, а пчеларот само 30%. Значи, колку е бенефитот на квалитетно опрашените овошки. Е, сега, греота, а секогаш има период кога треба да се прска. Сигурно не во време на цветот, подобро кога ќе прецвета, тогаш или попладне, или да најави на комшијата пчелар, да каже дека ќе прска, па да ги тркне, да ги дислоцира за тој период, што како. Меѓутоа, овоштарите или другите, ќе каже, баш ми е гајле, не ме интересира, тие касаат, вакви се, такви се, и он ќе испрска, не знаејќи дека прави голема белја, голем проблем на не само на пчеларот, туку и на целата околина, дури и на самиот себе. На човештвото. Па затоа што, реков, мора да се опрашува, иначе тие билки ќе ги снема. Замислете, да нема јаболки, да нема јагоди, да нема ништо. Туку само ќе обстојуваме со компири или други што се артикли што се размножуваат на друг начин, а не со опрашување. Дали според ова може да се каже дека сепак човекот е главен виновник за загрозеността на пчелите?
Човекот е секаде причина. Значи, од сите, буквално, како рак рана се шири секаде. Значи, на секое место човекот е присутен, бара своје задоволство, уништува околина, загадува околина. Пчелата се снајдува. Таа сака чиста вода, чист воздух, било што. Значи, секојаш бара чисто. И тоа ние, на некој начин, адут дека природата е чиста кога имаме пчели. И кога имаме расцветено поле и слушаме само зуење на пчелите, тие си работат, не сметаат, не напаѓаат. Пчелата може да нападне само кога е загрозена, бидејќи, за разлика, секојаш ке ги спомнам, осите и стршлените, тие се како крволочни според пчелата. Та е толку миролюбива, бидејќи и осата и пчелата, жеглото што име, тоа е како бурги, како сврдел, излегува, влегува, и не се оштетува. Додека пчелата, жеглото е како харпун. И таа, кога боцне, останува со целиот тој апарат, така да таа после мора да умре. Затоа се значи, штети. Само кога е загрозена, така е. Би го направила тоа. И плюс, да, тој отров што е од пчелата е и лековит. И е доста скап кога ќе се собере. Се користи во козметиката. Дури отров од нејзи не е лековит, значи. Да, мелитин е главниот состојок и е феноменално добар за посебно за козметиката, за брчките, за келоидите што се јавуваат, значи во таа страна е феноменален. Лоша работа е некој ако е алергичен, односно реакцијата му е поголема, тоа е друг. Ајде малку ќе ве замолам за една мини едукација на тема пчели. Ајде прво да видиме какви видови постојат, колку видови постојат на пчели. Само една пчела има, меѓутоа има сорти што ги има. Карника, таа е од Словенија. Ние имаме Apis mellifera macedonica. После тоа имаме баначан од банат што е, па италијанка, па ги има повеќе. Зависи кој како ги опишале во тоа време. Но имало, колку што разбрав, коригирате ме ако сум грешка, имало медоносни и диви, така? Нема диви, него човекот тие дивите од ги собрал од шуплините или од дрва или од пештери и ги ставил прво во трмки, а после сега тренутно оди во сандаци каде што рамките. Значи тие не се диви, само ги кажуваат диви дека се затоа што тој мед што ќе го собираат има доста перга и е многу поспецифичен и не е сезонски, не е таков, туку е полифлорен, различен, зависи што собрале и тој има по друг вкус. Не спаѓа во диви пчели, него спаѓа пак е како фигурират на одредени подрачја. Секој тип си има, односно со име и презиме. Ние во Македонија имаме, реков, Apis mellifera macedonica. И плюс карника, таа е од Словенија, што е, бидејќи за време на Југославија и таа доста се ширела. Кај нас е специфична таа македониката, што е домакинка. Кога нема паша, таа знае да престане со носење на јајца. Кога е зимно време да се редуцираат пчелите, буквално е штедише како чист македонец што викаат. Затоа што ако троши, ако се растура, брзо ќе им пропадне целата фамилија. А тие живеат во заедница самите пчели. Биле исклучително социјални суштества, така? Така е, имат една матица. Но имат ред, закон како се однесуваат. Така е, ред и поредок имаат матица која може да носи од 1000 до 1500 јајца во текот на еден ден. Количински тоа се скоро два пати тежината од самата матица. Значи, ако имаме ние една кокошка од кило и пол, таа треба да носи јајца 3 кило. Да. И тоа е феноменално, а тоа е се благодарение што ја хранат дворјанки пчели со матичен млеч. И тоа ја дава таа способност, значи тие го произведуваат и ја ранат со тој матичен млеч. После тоа ги имаме трутовиди, тие се временски, служат само за оплодување на матицата, кога ќе излезе, таа ќе оди на лет и излети и на тој време во воздух ќе се оплоди и после се враќа и веќе не ја напушта кошницата. И затоа трутовите после кога немаат потреба тие ги бркаат, затоа што не работат ништо, јадат вика како трут е. Тоа народот веќе си го има искористено. Што се однесува до пчелите работнички, таму ги имаме повеќе врсти. Ги имаме, реков, овие дворјанки, тие се најмлади, па имаме што чистат, што полираат. Па после тоа, како стареат, така ќе добијат други задачи, ќе донесат вода, водоноши, ќе носат полен, ќе носат нектар, зависи што како. И дури имаме и стражарки кои го чуваат влезот на самата кошница, бидејќи и таму има крадење. Значи, кај пчелите сакат да соберат на полесен начин. И затоа тие морат и да си го чуваат тоа. И е нагон на самите пчели, никогаш не им е доста мед и храна. Колку да има, уште барат.
Значи, секоја пчела си има своја стриктно определена улога, и ако добро ја разбрав, мажјаците, односно трутовите, имат само една задача, така, да оплодуваат и друго ништо. И без нив се не може. Е, сега имам тука малку тажен момент, што токму тие највредните, како ги нарекувавте, работничките, така, бидејќи трошат, се трошат себе си премногу и живеат многу кратко, само 40 на дена живеат. Околу 40 до 50 дена, зависи колку се ангажирани. Значи, тие кога ќе го донесат нектарот, замислете ви или вода да носат, или нектар да носат, колку пати они, тие морат од цвет до цвет да отидат, да соберат, да го донесат. Па после тоа морат да го предадат на овие младите кои ќе го носат. И во меѓувреме, тој нектар не е, тој повеќе има и вода, и тие морат да го да направат микросредина внатре, водата да испаруваат, во самиот тој нектар да уфрлуваат ензими, значи внесуваат во медниот меур кај пчелата, па пак го враќаат и кога ќе дојде, кога ќе достигне одредена зрелост, тогаш водата околу 18%, тие ќе го поклопат и тоа е веќе конзервиран и тој мед веќе не им се расипува. Значи, точно знаат што и како е. Замислите колку е тоа гужба. Е, сега, кога имаме многу нектар, тие знаат да вршат и прерасподелба. Тоа е како, на некој начин, воена состојба. И тие се радуваат, буквално по самиот нивен дел, кој ќе гледаме самите пчели, пчелар кој ќе погледне, ќе види дали има храна, дали има прилив, дали е матицата спремна да излегува. Точно со звукови, со се, и тоа е една интересна. Така да, една рекола, вика, ако го дознаам јазникот на пчелите, ќе добијам Нобелова награда. Да. И првите го тоа, башка што секојдневно секоја пчела по стотици цветови опрашува, така? Покажуваат, сега не знам точно, а околу една капка мед, 1000 цветови мора да ги посети. Зависи колку мед има у ствари. Тоа е целата работа. Тие имаат како сурла самите пчели и го усисуваат во тој меден меур. Тоа е како хеликоптер кој носи вода за такво, значи не е за гориво, туку е тој меден меур како складирање. Сега таа кога патува поодамно, подалеку, тогаш таа е и уморна и бидејќи носи тежок терет. И кога ќе стигне, таа е веќе уморна и го само предава медот на другите пчели што се млади. Да се навратиме малку на овој ден. Овој ден не е случајно одбран, токму по повод роденденот на пионерот, таткото, го нарекуваат на модерното пчеларство, Антон Јанча, така? Да. Е, се, што точно подразбира модерно пчеларство? Во што тоа модерно се разликува од она што е, да речеме, нашите предци го правеле? Нашите предци имале трмки, ќе го стават во природа, природата медела, нема потреба ништо, кој ќе им треба мед, значи тие можат тогаш жртвувале пчелно семејство, или ќе го потопат во вода, или директно ќе си го земат медот, отколку одлучуват, и тоа така работеле. Модерното значи селидбено пчеларење, зависи кој тип на кошница, каде меди, каде сме, мора точно дефинирани работи да оди, мора да ги пријавува, мора кога климатските промени си го прават своето, кога нема самите пчели, кога немат храна, мора да им се става храна да обстанат. И тоа се мора да се прави. Е, што е она што кој се тие основни правила, што секој еден пчелар, особено почетниците кои што сака да се занимаваат со тоа, мора да ги знае? Пчелар прво мора и почетен, ако има желба, е една работа. Меѓутоа, мора да доста чита, да научи, значи да се едуцира во тој поглед. Понатаму мора да има ментор. Ментор, искусен пчелар, и тој почетник мора да почне од прилика со 3 пчелни семејства. Со надзор на самиот ментор. Зошто со 3? Една е малку, 5 веќе може да му бидат превише. Со 3-те точно ќе види за година, 2, дали му лежи таа работа, дали како ловците или рибарите, или ќе се зафати со тој хоби. Ако случајно не може, ќе дигне раце, вика, ова е тешко, не е онај како дигитронот, колку пчели, толку мед, толку пари, тоа овде не функционира. После тоа, менторот тие пчели, ако ги случајно остави, веќе ако не е заинтересиран, ако му помини меракот, тогаш менторот ги земе тие и си ги продолжи самите пчели. Ути греота е пчелите кои се трудат да ги остави човек на милост и немилост. Затоа што имаме и голем број на болести, што може да биде жариште за да ги загрози другите пчели. Тоа е една од причините. Во случај ако почне, зависи колку е. На еден пчеларник обично до 50 на пчелни семејства. Ако повеќе ги има на едно место,
пренаселено ќе му дојде и онда секој си има свој ареал, mm-hmm. самите пчели собираат концентрично кругови, кое како има. Секој сабајли имаме извиднички, тие ќе отидат, ќе кажат такви медови, ќе дојдат со одредени покрети, ќе кажат точно на која локација е и тогаш сите пчели одат во турнуси, поголемо, и зависи како е ситуацијата. Се вели дека, пред да постои, да речеме, современата медицина, дека уште пред 10.000 години луѓето се лекувале токму со медот. Со оглед на тоа што вие не сте само пчелар, не сте само председател на Пчеларската федерација, току сте и микробиолог, ајде малку за лековитите свойства на медот. Во Македонија медот се користи како лек. Порано беше по 700 грама на поглава на жител се трошеше медот и затоа го кажуваме како мед. Во денешно време со едукација потрошувачката, конзумацијата е малку повеќе. Германците трошат 9 килограми, а јапонците дури 16 килограми поглава на жител. И затоа може би тука има дел. Ние кај нас од некои причини го користиме како мед и се дава на деца, на болни, на стари, значи ако нема, вика болене, дај му малку мед да се заблажи, да му биде подобро. И затоа битно е самиот има мед. Има преку 200 состојки? Лековите? Медот главно има шекери, обично гликоза и фруктоза, малку има сахароза, а овој шумскиот мед има маноза, маана, македонско име, тоа е исто од едноставните шекери. Тоа се од шекерите. Меѓутоа, внатре имаме цел куп други состојки. Има одредена количина на поленови зрнца. Има ензими, како такви. И сето тоа што ќе се собере, односно пчелите, како ќе го припремат. Тоа не е производ на пчелите, туку само е преработка. Тие што донесат од природата, различни цветови, различни мириси и е сосем. Сега, колку е лековито, здраво е, лесно е, можат секој да го конзумира, дури и со шекерна болест, додуше со помала количина, едно мало лажиче, кафено лажиче дневно, сосем одговара и нема штета од таков мед и за самите со шекерна болест. Како народни лекови го користеле за лечење на чиреви, ќе земат мед и брашно, после тоа на раната и таа побрзо зараснува. Во Франција го користат, бидејќи зависи кој тип е, ако е од мајчина душица, тој има и антибактериско свойство. Директно на раните ќе го стават, бидејќи има голема концентрација на шекер и точно тоа зараснува. Така да тука се тие сите народни. А супер лек не него е од тие природните. И некој ако е на пост, и ако гладува, било што, значи медот е тој што е спас. За организмот е феноменален, бидејќи гликозата оди директно во крвта, точно се будува и затоа е еден од убавите сабајлешни утрински лекови, ако земеме еден лимон исцеден како млака вода и можеме медот да го раствориме во таа млака вода и тоа ако го испиеме. Многу е поздраво, тогаш човекот се прогледнува буквално кога стане и е активен буквално целиот ден без да има некои знаци на умор. Но, за жал, живееме во тако потрошувачко општество, каде што на пазарот има некои производи кои што многу наликуваат на квалитетен мед, а всушност не се. Како да ги разликуваме? Тоа е малку потешко. Јас секогаш зборам, мед се купува само од пчелар што имаш доверба во него. Ги донесовте овде еден примерок, многу е густ, така? Па не е густ, тоа е кристализиран. Обично, на ние кога го вадиме медот, го ставаме во тегли и понатаму таков си останува. Германците го користат како крем мед. Кај нас во Македонија го бараат течен. И сега пчеларите тоа да им удоволат на самите конзументи, ќе го стават во врела вода и ќе го декристализираат. Тоа е физичко-хемиски процес. Бидејќи имаме ензими со кватернерна структура, белковини, над 44 степени тие ги уништуваат. И веќе тогаш тој мед не е таков мед, туку веќе спаѓа во пекарски мед. Значи, термички оштетен, односно со температурата и веќе само остануваат шекерите. Сите оние квалитетни ензими што се внатре ги снемува. Затоа е важно, ако е таков кристализиран, може на собна температура и тој ќе се врати пак во течна, ама по-полек. Значи не повеќе, доволно да се стави над на прозор кај радиатор, тој веќе ќе се декристализира. И правилно чуван мед нема шанси да се расипе. Така, вие ми кажавте една анекдота, односно веројатно вистинска
вистински податок за тоа дека во пирамидите се е пронеден мед стар 2000 години и тоа бил во одлична состојба. Па можел да се конзумира. Сега колку се сменил, не знам, меѓутоа 2000 години да стои, дали е тоа константна температура, тоа е феноменално за еден производ кој е долговечен. Кај нас кажуваат дека законски секој артикол мора да има време рок на траење, меѓутоа со медот не е така. Он може нешто малку да смени, да оди малку киселост, ама тогаш ако е, нема некоја динамика. Пчеларот за да заработува знае да прави проблеми, односно да додава шекери или било што, затоа што фамилиарниот бизнис, нели, ако не земе некој пчелар дигитрон и да каже во толку треба да заработи, сопругата ако бара пари, а неа друго интересира, и сега овој да покаже дека добро инвестирал и тогаш може да прави да заработува. Меѓутоа, реков, медот се користи за болни, за стари, за било што, и греота е да се прави други состојки. Ние борба водиме за пласман на квалитетен мед, не во цената. Цената е сепак релативна, меѓутоа не треба се да се користи. Пак ќе кажам, да се имат како свој фризер, како свој месар, така да во овој случај да се имат свој пчелар и оттаму да се набавуваат, што стекнуваат доверба. Значи, тоа е важно. Зборови да не експериментираат, така, да се на проверена варијанта. Да се... Ние во Македонија имаме два типа на мед. Еден е светол, односно цветен, и другиот е шумски. Тој шумскиот исто спаѓа во цветови мешавина, меѓутоа зависи што собрале од природата. Тој шумскиот има повеќе антиоксиданси и антиминерали, односно минерали, и тие се користат за повозрастни лица, посебно за пушачи кои се потемниот. А додека овој светлиот се користи за деца, помлади, така да многу е по-специфичен. Во Македонија го имаме полифлорен мед. Значи, буквално зависи пчелите што собираат, го осекјаме и мирисот на цветовите. Дали од мајчина душица, дали е од чалија. Јас ја нарекувам како македонска манука. И тоа е феноменален, бидејќи таа билка е како коров, живее секаде, обстојува, така да собира од карпите, од сето тоа квалитетни. И во тој случај пчелата го обожава. И тоа е проблем што таа чалија има плиток цвет и еден дошт или еден ладен ветер да дувне, го медот ќе го, односно нектарот ќе го тргне. Очигледно неисцрпна тема, феноменален еден свет, да. Една многу... прекрасна едукација. Да, иска. Многу ви благодарам, макар што ни дозволите да влеземе малку во овој ваш свет. Тоа е медот. Иначе имаме од пчелни производи, тоа е прополисот, тие го собираат исто од природата, восокот го прават, го произведуваат. Карактеристика за прополисот, тоа е според мене лек на 21 век, лечи рани, посекотини, огреботини, во устата се користи, убива бактерии, убива габички, убива вируси. Феноменален. Иначе порано производителите на виолини го премачкувале овие виолините со прополис. Тоа го чувале како строга тајна, Страдивариус или било што, значи таа глазура. Долговечни биле заради тоа. Значи тој како еден биофилм и е феноменален во грлото кога деца, значи за стрептокок кога го има од почетокот кога гној со прополисот е многу полесен. Ова е алкохолен раствор на прополис. Алкохолот брзо испарува површина и го става како биофилм. Одоздола самиот организам ги убива бактериите, одозгора е заштитено, значи во тој случај многу е полесна репарација, односно оздравување на самиот пациент. И вирозата посебно со друг, значи лек не, ама со прополисот е феноменален. Многу ви благодарам. Уште еднаш на вашето гост. Благодарам и на вас. Да, ова како да бевме на час за пчеларство, да. Прекрасни информации кои што досега сигурно дека како и ја што не сум ги знала, така и некои од гледачите, но вие пчеларите си ја знаете својата работа, професија. Благодарам многу и се гледаме повторно на некоја друга тема, повторно за пчеларството, за медот, колку е корисен да го консумираме сите ние.